И кој знае што уште не. Замислете, живот без оружје. На децата очигледно им се допадна идејата пластичните пиштоли да ги менуваат за книги. Организаторите на кампањата се надеваат дека и возрасните ќе посакаат вистинските пиштоли да ги заменат со алатки за да почнеме животот вистински да го живееме. Акцијата „Книга наместо оружје“ продолжува. Тоа беше и повод голем број деца да ги заменат играчките со книги пред Детската амбасада Мегеш. Положувањето на пластичните пиштоли беше символично со намера да го поттикнат разоружувањето. Децата кажаа убави пораки зошто книга, а не оружје. Ги убиваат луѓето. Затоа. Што е лошо? А лошо е, не треба тие да се користат. Оружјето е најлошата работа во светот. Да. Поубаво е книга отколку оружје, нели? Да, поубаво е книга отколку оружје. Бидејќи таа убива луѓе, затоа не ми е жал што ја вратив. Ја вратив за замена на книга. Ја пиштолот што го вратив бидејќи тоа ствара убиства, не е убаво за децата, штетно е за луѓето. Од него се ствара пукотници, убиства и така. Значи, дека поуката е дека не треба да се играме со оружјето. Јас го вратив оружјето затоа што ако се убива, си иде у затвор. Оружјето не се добро и за луѓе. Со оружје може да се случи сешто. На акцијата присуствуваа заштитните лица на оваа кампања, Лила Филиповска и Висер Вишка. Тие им ги поделија книгите, а воедно се делеа и автограми. Оваа кампања не значи дека ние ќе одиме од куќа до куќа, од стан до стан, подрум до подрум, да бараме оружје и да ги разоружуваме, нели? Такво нешто барем ние не можеме да направиме, има кој тоа треба да го прави. Ова е само, рековме, медиумска кампања и едноставно сакаме да на некој начин поиграме на совеста на тие луѓе, а во тоа ќе ни помогнат децата. Јас не сум компетентна да зборувам во нивно име. Дечки, дали сте задоволни од она што сега се случуваше? Што направивте вие? Го оставивме оружјето. Еве, овој дечко нека каже. Те молам. Па ние го оставивме оружјето тука. Што ќе им препорачате на возрасните? Па нека го остават оружјето. Што ќе им дадеме ние за замена? Па книги нека читаат. Нека се едуцираат малку, да, нели? Да го прошират речник. Па, како што тече акцијата, сами гледате дека премногу деца, премногу оружје, а премалку книги, значи требаше уште повеќе книги да рачунаме. Реакциите уште од првото, нели, таа, од пред неколку дена што беше акцијата, веќе се јавуваат луѓе и кажуваат дека е многу идеја. Се надеваме дека оваа акција ќе помогне во реализацијата на разоружувањето и ќе се овозможи поголема сигурност и безбедност на децата, велат од Детската амбасада. Че сите возрасни кои нелегално носат оружје да се разоружат, а тоа е една од основните права на децата, да бидат безбедни и сигурни во местата на живеење, во местата на другарување и во местата на учење. Се надеваме дека оваа акција ќе допре до возрасните. Тој очекува кампањата да вроди со плод и да се поттикнат одговорните што побрзо да го донесат законот за разоружување. Акцијата ќе продолжи за две недели во Ресен, на истиот начин.